Писмо до моето партиско руководство, до членството на Обединети за Македонија, до мојот народ. Почитувани мои сестри и брајча, го поздравувам годишното собрание на Обединети за Македонија во предвечерието на петата година од формирањето на Обединети за Македонија, кој од движење одам преку председателските избори со слоганот Обединети за Македонија и предвремените парламентарни избори, како и локалните избори, се префилиравме во силна политичка партија, а денес нова годишно собрание покажуваме оправданост на нашата борба и на нашето постоење. Дозволете ми да од лабочината на мојата душа, од мојото страдалничко срце, ве поздравам вас, најхрабрите черки и синови на Македонија, пресетелите на местните обштинските организации, Обединета младина за Македонија, душата на Обединети за Македонија, како и нашите членови и симпатизери. Благодарам. Почитувани Обединети за Македонија не е ни четврта, ни трета, ни тупак втора политичка партија на македонската политичка сцена, но е единствената сила без која не може да се замисли политичката иднина на Македонија. Полека влегувам во седмата година на моето заточеништво за Македонија. Ние, кои длабоко во себе ја носим идеологијата на ВМРО, скапо сме ја плаќале слободата за Македонија. Но знаевме и знаеме, Македонија нема цена. Свети Павле во обраќањето кон коричаните ќе рече: тие не прогонуваа, ние трпевме. Силна е пораката на Свети Павле за трпението и издржливоста. Затоа секој мој говор, секој мој разговор со вас, сестри мои и брајча, го завршувам со пораката: издржете. Да издржиме во борбата против расколниците на ВМРО. ВМРО ДПМН тие немаат сон за Македонија. Ниједен ВМРовец не гинел, не се борел, робувал и страдал за ваква режимска и епархејска Македонија. Македонија која поделија како на две нации, на предавници и патриоти, антички и словени, на верници и неверници, ја поделија по сите основи. Затоа мораме да издржиме во борбата за сонот на генерациите страдални, за Македонија да биде јаве. Никогаш не ми било важно со колку години робување ќе биде послан, ќе биде распослан тешкиот пат до слободата. Никогаш нема да ви се жалам ни солза да пуштам. Знам дека заедно со вас и со мојот народ ќе ги скршиме тешки токови со кои на политички, економски, безбедностен, најмногу на евроатланскиот пат е заробена Македонија. Јас силно верувам во вас, во мојот народ, како што верувам во свестците и во Бога. Верувам во моќта Негова која не може да се види, затоа што зборев и зборувам во моите говори. Никој не може да победи народ. А народ бил и ќе остане собрано околу стожерната политичка партија Обединети за Македонија. Сестри мои и браќа, многу значајни историски политички одлуки на големите борци за слобода донесени се од мрачните и студени затворски челии. Така најголемиот меѓу нас, највозвишениот кој во борбата за слобода ги достигна Хималаите, Нелсон Мандела, одлуките против апархејдот и неговата борба за слобода за него и неговиот народ ги донесе затворските челии. Затоа ве повикувам да му дадеме почит и се поклониме кон неговото општо човечко слободарско дело. Во 2014 година ќе славиме 5 години од нашето формирање со нашата, како денес, по актуелна парола: слобода или смрт, избери слобода. Убеден сум дека 2014 година ќе биде година на победа на Обединети за Македонија и коалицијата предводена од СДСМ, а посебно коалицирањето со идеолошките истомисленици од ВМРО Народна партија предводена од Љупчо Георгиевски и, како што ќе рече нашиот генерален секретар во неговото интервју, кој ќе го победи двоец од Георгиевски и Бошковски. Јас ве убедувам дека нема таква сила да не победи, затоа што нашата борба за Македонија е праведна. Почитувани, ако некој денес ни докажува дека Македонија, нашиот народ е надвор од вистината, побрзо ќе одбереме Македонија отколку вистината, затоа што Македонија е вистина, таа е вечна и бесмртна. Да живее Обединети за Македонија, да живее Македонија. Зандан Индризовски, лето господо од 2013 година, ваш брат Љубе Бошковски, председател на Обединети за Македонија. Ви благодарам.